во рамки на напорите на владата на Република Северна Македонија да ги исполни стратешките цели, но и да приближи стратешката цел на членството во Европската унија до граѓаните, да информираме јавноста за придобивките и можностите во евроинтегративниот процес. Секретаријатот за европски прашања во соработка со владата ќе организира серија на настани во 8 градови во државата под наслов на кампањата „Ние сме Европа“. Кампањата ќе се реализира, како што реков, во 8 градови: Скопје, Струмица, Битола, Охрид, Прилеп, Тетово, Штип и Кумано. Во секој од овие градови ќе се организираат тематски настани кои ќе ги покриеме, со кои ќе ги покриеме најважните теми кои што врз основа на нашите анализи се ги интересираат граѓаните: економија, труд и социјална политика, туризам, инфраструктура, култура, земјоделие, млади и енергетика. Ќе започнеме со активности, со почеток на оваа кампања во Скопје на тема економија. Првиот настан ќе го отвори премиерот Ковачевски, тоа ќе биде на 30 август како официјален старт на кампањата наредната недела. Понатаму ќе следуваат настани во Струмица на тема труд и социјална политика, во Прилеп земјоделие, Битола култура, Охрид туризам и животна средина, Тетово млади, Штип инфраструктура и Куманово енергетика. Активностите во градовите ќе вклучуваат посета на локација од значење на градот од моја страна, но и од страна на други министри и официјални лица, средби со здруженија, представници на граѓански организации, представници на бизнис заедницата и други целни групи со кои сакаме да ги дискутираме европските вредности, со кои ги споделуваме европските вредности, кои се заинтересирани да слушнат, но и да прашаат нешто конкретно околу некој аспект врзан и за темата за која што се дискутира во градот, но и генерално за процесот на пристапување кон него. Во секој град истиот ден ќе се одржува и трибина на централно препознатливо место, каде што ќе биде отворена за присуство на сите граѓани. Целта на овие настани е да им ги представиме на граѓаните придобивките од брзото членство во Европската унија, необходните реформи кои треба да ги направиме за да ги постигнеме европските стандарди во наредните неколку години, во блиска иднина, и начините како членството на Европската унија ќе го заштити и зајакне нашиот идентитет, македонскиот идентитет, јазикот, посебноста, развојот и мултиетничниот карактер на државата. Покрај тоа, преку овие теми кои ќе ги пренесеме на граѓаните, ќе бидеме отворени за нивните прашања, нивните дилеми, за се она што не го знаат за членството во Европската унија, би сакале да го слушнат, за сите полуинформации, информации или дезинформации кои ги слушаат во јавноста, а кои им создаваат грижа или им отвараат дилеми и прашања, но и за тоа како секој граѓанин може да се приклучи и да даде поддршка од свој аспект и придонес кон оваа историска задача. Членството во Европската унија само по себе носи можности за нашата земја, не само преку финансиската поддршка на предпристапните фондови, туку и преку кои што можеме да подобриме различните сегменти на живењето, туку и да придонесе за сериозен развој во економијата, земјоделието, инфраструктурата, животната средина, образованието, младите, културата и така натаму. Последните пораки од високите европски представници и деновиве се јасни, прецизни, и на нас останува да работиме со граѓаните и за граѓаните за да преземеме одговорност и да продолжиме на европскиот пат. Интеграцијата во ЕУ не може не само што ги засилува институциите и реформите, туку ја поддржува и ја чува и нашата традиција и употребата на сите јазици во нашата земја, но и припадноста кон големата европска заедница не ја зајакнува. Ке заврши на активностите, интензивните активности би требало до крајот на септември да завршат, меѓутоа ќе има, предпоставувам, дополнителни активности преку социјалните медиуми после тоа. Кампањата чини 5 милиони денари, значи 80 000 евра. Таа е буџетски спланирана уште минатата година, за оваа година во рамките на Секретаријатот за европски прашања, како промоција на европски вредности
или програма за промоција на европските вредности, се изведува преку спроведена јавна набавка, одобрена од Бирото за јавни набавки со по сите процедури од страна на агенција, и во неа ќе бидат вклучени представници на институциите, но и представници на граѓанските организации и сите оние кои што изразија желба да дадат придонес во оваа кампања.